Земјоделците од регионот кои користат земјиште во државна сопственост, што им е доделено во постапка за арондација, а ги немаат регулирано имотно-правните односи, задолжително да поднесат барање до Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство за склучување договор за размена, потсетуваат од подрачната единица Кочани. Барањата, како што посочи Владко Минов, може да се достават најдоцна до 27 ноември годинава. Владата на Република Македонија најде можност, односно да го регулира со законска регулатива, да после 30-40 години кои што луѓето ги немаат регулирано својот статус на површини кои што се зафатени од некогашните арондирани површини сопствени и им се доделени, но не до крај спроведени површини, државни површини. Сега е момент кога може се створи услов да можат да пристапат кон регулирање на статусот на сопствените површини, за кои што понатаму ќе можат да се продава, купува, преведува, а исто така и да се поднесува односно да се остварува правото за истите тие површини во нашите програми како за субвенционирање, така и за другите сите мерки кои што ги имаме, кои што ги нудиме во нашите програми. Значи, овој рок трае до 27 ноември, но сметаме дека дел од тие луѓе веќе пристапија кон прибирање на документи и аплицирање во Министерството, а дел ги очекуваме и на некој начин ги повикуваме да си пристапат и си го остварат, значи регулират својот статус на сопствените површини. Се надеваме дека ова ќе допре точно до тие луѓе. Тоа се најчесто атарите на Мојанци, Долни Подлог, Жигјанци, кои што се најмногу засегнати од овие арондирани површини од поранешните времиња од претходното општество. Постапката, појаснува тој, се состои од поднесување барање, обработка на документација, увид на лице место и склучување договор, а кон барањето сите заинтересирани ќе треба да достават изјава, имотен лист и геодетски елаборат. Заинтересираните лица подетелни информации може да добијат во подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во просториите